Добар ден на медиумите од градот Штипот, регионалните медиуми и националните медиуми кои покриваат проблематиката на високото образование во овој дел на нашата држава. Со ова изјава би сакал да информирам граѓаните на нашата држава, а посебно завршените средношколци, нашите идни студенти, дека уписите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во првиот уписен рок ќе почне на 26 август понеделник и ќе траа цела недела. Со тоа сакам да ги повикам сите завршени средношколци кои имаат намера да стекнат квалитетно образование во нашата држава, кои имаат намера да стекнат компетенции кои се применливи за времето кое доаѓа, да дојдат и да аплицираат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, бидејќи станува збор за универзитет кој дава квалитетно образование, имајќи ја предвид, вие знаете сите дека пред неколку дена се пренесе информацијата за новото рангирање од страна на Шангајскиот универзитет во Кина, за светските ранглисти на универзитетите, каде што ние како универзитет се позиционираме во рамките на второ место во нашата држава и мислам дека заедно со Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и другите универзитети даваме квалитетно образование со кое нашите средношколци можат да се гордеат и можат да најдат работа не само во нашата држава Република Северна Македонија, меѓутоа и во сите оние европски држави каде што сметаат дека треба да го продолжат своето живење или своето образование. Јас уште еднаш ќе споменам дека универзитетот е отворен за сите студенти независно од тоа од кој дел на нашата држава ќе дојдат, и отворени се за сите меѓународни студенти кои имаат намера да аплицираат на универзитетот, бидејќи прашањето за интернационализација на универзитетот високо котира во програмите и во развојот на нашиот универзитет, и тоа во годините кои доаѓаат се уште се повеќе и повеќе биде активно, сметајќи на голема количина на студенти кои можат да аплицираат на нашиот универзитет, а кои не се во потекло од нашата држава. Оваа година во студиските програми на универзитетот се сите оние програми кои што досега постоја се реакредитирани. Отварање на нови студиски програми, универзитетот ќе влезе дури во моментот кога ќе помине евалуацијата на универзитетот од новото тело кое се формира, тоа агенцијата за квалитет. Она момент кога ќе ги видиме состојбите со универзитетот во поглед на тоа што значи одредени програми, ќе влеземе или во, да кажеме, во кинување на некои студиски програми за сметка на тоа отварање на нови студиски програми кои одговараат на времето во кое живееме, меѓутоа реков дека тоа бара малце потемелна анализа, а сега уписите ќе бидат на сите 12 факултети на трите академии, што постојат во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, се отворени и наши дисперзирани центри што ги имаме во Скопје, што ги имаме во Струмица, во Кавадарци и во Прилеп, така да може студентите да аплицираат и во Скопје, и во Прилеп, и во Кавадарци, и во Струмица, во нашите дисперзирани центри. Затоа реков дека добродојдени се сите оние со добра желба за студирање. Штип е добро место за студирање, Штип е добар град во кој може да најде добар студентски живот. И мислам дека е важно да дојдат нови универзитет. Програмите за размен на студентите Erasmus е програмата која е најдобро се артикулира на универзитет и мислам дека е важно да тоа да знае дека може да поминат своето образование еден или два семестра во некој од европските универзитети со кои имаме соработка со преку 300 универзитети, така да можат да искористат многу поволности кои што постојат на универзитет во поглед на нивното квалитетно образование. На универзитетот има во првиот уписен рок некаде околу 4000 места, тоа е релативно голема бројка во однос на она што се запишува на универзитетот, вториот уписен рок трае во текот на септември и третиот уписен рок завршува негде кон крајот на септември. Значи, целиот месец септември ќе биде отворен за прием на студенти, на прием на средношколци и идни студенти што сакат да студираат нови универзитети, и мислам дека со оноа, со се што направи универзитетот во поглед на промоцијата на универзитетот, во поглед на она што значи представување како солиден универзитет кој може да студира квалитетно, мислам дека ако успееме да и повториме ланските бројки во делот на запишување студенти, некој уште ќе биде премногу задоволен. Сите согледувања што сега се направени одат во насока на тоа дека студиите по медицина се не само на нашите универзитет, него на сите универзитети се тамо кај што постојат студиите по медицина се атрактивен профил за студирање, не од аспект на тоа што и веројатно побарувањето за оваа професија во Европската унија се релативно поголеми. Тамо има вкупно некаде на околу 700 места на сите студии во рамките на медицинските факултети, тоа е студиска програма по обшта медицина, по фармација, по стоматологија и на стручните студии што постојат во рамките на медицинските факултети. За ваша информација, на програмата за изучување на македонски јазик во ланската година кои се запишуваат, кои треба да аплицираат оваа година на запишување на студиски програми на универзитетот, имаме некаде околу 120 странци кои изучуваат македонски јазик моментално. А оваа година ќе конкурираат тие за поново изучување на македонскиот јазик, се запишуваат во нашиот центар за странски јазик, изучување на програмата за македонски јазик два семестра, односно за добивање на сертификати А1 и А2, за да можат да аплицираат на студиските програми на универзитетот. Тоа прашање реков за интернационализација
на универзитетот се повеќе и повеќе доминира во разните програми на универзитетот, имајќи ги предвид демографските процеси што чуваат во нашата држава, имајќи ги предвид што значи проблемите во делот на иселувањето на нашите граѓани, во поглед на наталитетот, така да програмите за интернационализација се важно прашање во делот на развојот на УГД. 20% од вкупниот број на студенти што постојат на универзитетот може да претендираат странци поединечно на секој факултет посебно. Значи, ако ви интересира некаден број, тоа е меѓу 600 и 700 студенти што може да аплицираат на нашите програми. Меѓутоа, пак ќе речам дека прашањето на изучувањето на македонскиот јазик е клучен сегмент во делот на тоа што значи студирање на нашите универзитет, бидејќи тоа се изучува цела година и тоа мора да се прави така ако сакаме да имаме квалитетна настава, ако сакаме студентите кои студираат на македонски јазик да не разберат, а не зборуваат македонски јазик како изборен мајчин јазик. Во она што значи студенти од странство кои запишуваат на универзитетот, моментално, да кажеме, од бројка околу 100 студенти, се некаде на околу 50% турски студенти. Има ги не се само од Турција. Реков, тоа е прашање што треба да се дискутира на пошироко ниво во поглед на отварањето на образовниот простор на Македонија од аспект на странски студенти. Тоа е подруго прашање што треба да се... Имаме од Бугарија, имаме од Србија, имаме од Германија некои... Има најавување од некои други земји. Има интерес. Мислам, не е голем, али сепак е значен. Преце за